Dobrodošli u moju ta čudesnu zemlju. Svakodnevno se davam u misli. Crno-beli misli. A nikada bi nožni. Kako da sonce to zaboravilo da je ogreje moja ta Makedonija. Moja ta čudesna zemlja već je podolg period. Svedoci sme i živejeme po vremena politička nestabilnost, klasni podelbi, religijski borbi, finansijska kriza, kako što veli baba mi. Ludo vreme, ne znaš da li da se smeješ ili da se plašiš. Човештвото од една страна е причинител, а од друга страна ги трпи последиците на тоа поделено и лошо уредено општество, кое е навистина лоша комбинација. Политичката нестабилност и последиците кои ги создава се најдискутабилните теми овој период и речи си, сите станавме експерти. Па да продискутираме. Враќајќи се на назад, имавме група која протестира и група која контрапротестира. Ке се случи ног на долгите ножеви, ке му палиме свеќа на гробиштата, полуписмени мафијаши. И сега ја имаме онаа третата, она летачката. Името не го даваме. Made in Австралија, Германија, Швајцарија, која е се освен 100% патриотска. Сите приказни сами за себе, кои се најраскажувани од оние кои не се занимаваат со политика. Едноставно, само ја бистат. Ете тие, драги мои, се најопасните. Меч со две острици, експерти во недоглед, неми или деломно неми наблюдувачи, кои не придонесуваат ништо за обштеството, а оставаат последици. Миролюбиви зверови, ки напаѓаат и едните, и другите, не завземајки никаков став. Кога зборувам за последици, сигурно ќе се запрашате на што точно мислам. Еј, луѓе мои, свестете се, се повеќе сме поделени, распределени, но најмногу од светот отделени. Меѓусебно се напаѓаме, се препукуваме, се навредуваме. Сосема ниско и неморално. Сме ги заборавиле вистинските вредности кои ни ги дал Бог. Сме заборавиле на љубов, на мир, на спокој. Пријателства се завршуваат, вербални војни се започнуваат. Рани кои болат многу повеќе од оние физички нанесените. Печат, жар, насилство, понижување, нечовечност и сето тоа резултат на говорот на омраза. Говорот на омраза невидено шило. Шило кое за таргет ги има социјалните мрежи како оружје број 1, каде се пишуваат колумни без стручна подкованост. Или, како што милуваат да кажат мои вестромичани, од ракав се дреснат зборови, анализираат различни ситуации. Абе, експерти, нема што. Секој има право да искаже своје мислење, да изрази незадоволство, но не и да поттикнува насилство, не и да повикува на немири, да промовира или оправдува омраза. Но што не чуди? Македонски ген, ген за омраза. Зарем не мислите дека говорот на омраза ја достигнува својата кулминација и доминација? Еве еден типичен пример. Муабетот, помеѓу две соседки, кои го пијат утринското кафе, озборувајќи ја третата, е говор на омраза. Еј, свестете се. Ист воздух делите. На иста маса до вчера сте седеле. Чудно, смешно, атипично за нас. Затоа запрете, разбудете се и помислете со срцето. Ке дозволиме ли сето ова лудило да продолжи? Ке дозволиме ли да скршнеме од правилниот пат? И ке ме прашате, а кој е правилниот? Драги мои, правилниот е оној по кој разумот не води. Потоа срцето, затоа што ако знаеш каде припаѓаш, знаеш и што сакаш. А ако знаеш што сакаш, ти си разумен човек. Ќе дозволиме ли да се промениме, да собереме се и да го фрлиме зад себе? Да го отстраниме говорот на омраза. Но нема ли тогаш да избегаме од реалност?
предлагал.